Мешаниот хор Прикуцтив наумов од Битола го освои второто место на Интернационалниот фестивал на хорови, кој традиционално се одржува во Охрид. Воедно, диригентот Љубомир Трифуновски ја освои престижната награда за најдобар диригент на фестивалот. На истиот учествуваа 28 хорови од 10 европски земји, а во категоријата на Куцтив наумов беа 14 хорови. Фестивалот концепцијски е поделен на два дела, и тоа е ревијален дел и надпреварувачки, а учесниците се поделени во неколку категории. Учесниците на фестивалот имаа неколку настапи, и тоа во рамките на надпреварувачкиот дел, како и посебни концерти со атрактивна програма. За надпреварувачкиот дел беше задолжено стручното жири составено од музички експерти, и тоа Алиција Шелуга од Полска, Алјоша Новакович од Босна и Херцеговина, Запро Запров од Македонија, Јасенка Остојич од Хрватска и Илија Рајкович од Србија. За настапите на хористите беа резервирани Диамантската сала во хотелот Инекс Горица и Катедралната црква Света Софија, како и повеќе настапи на атрактивни локации на отворено. Фестивалот се одржуваше од 24 до 27 август. Инаку Куцтив наумов оваа година одбележува 73 години постојање, а денес во друштвото делуваат три ансамбли: мешан хор, женски хор и мандолински оркестар. Над 4500 настапи, незаборавни мигови на дружење со музичката уметност на голем број членови се дел од Куцтив наумов. Меѓу бројните општински, републички и меѓународни признанија се вбројува и највисокото признание на Република Македонија, наградата 11 октомври, потоа наградата 4 ноември, највисокото признание на Битола, највисоко признание на културно-просветната заедница на Република Македонија и многу други награди.